Одвај 20% од граѓаните имаат влијание во донесувањето на одлуки на локално ниво, другите немаат припар. Ниту некој ги прашал за нешто, ниту им дал шанса да кажат. Ова го покажуваат анализите на невладиниот сектор направени на територијата на општина Пехчево. Само 27% од испитаниците одговориле дека биле вклучени, а дури 73% не биле вклучени досега во креирањето и донесувањето на одлуки на локално ниво. Исто така, на прашањето дали би сакале да се вклучат во целиот овој процес, повеќе од 70% би сакале активно да бидат дел од донесувањето и креирањето на јавните политики. Поради ова неопходни се итни измени во начинот на функционирање на општините, особено во делот на поголема отвореност кон граѓаните. Да се формира тело за соработка и со невладиниот сектор, со бизнис заедницата и со граѓаните, кое што ќе работи токму на подобрување на оваа вклученост на граѓаните, а исто така една од препораките е да се заживее улогата на местните заедници од населените места, како начин како граѓаните од сите населени места да бидат поактивни и да ги искажат нивните потреби и реални барања во однос на подобрување на состојбата. За сега урбаните заедници како форма на граѓанско организирање функционираат само во општина Штип. Во сите останати општини нивната функција или е сведена на минимум или е целосно замрена.